И покрај сериозниот инцидент кој можеше да предизвика големи последици и нови меѓуетнички тензии, министерот Спасовски тврди дека е избегнат поголем инцидент со навремена полициска реакција и не е утврдена одговорност или пропусти. Таму имаше доволно служби и полициски службеници не дозволеа да се случи било каков инцидент. Снимивме кога се фрла камења, немаше доволно. Значи, полициски службеници имаше доволно. Да, немаше инцидент вчера, тоа го велите? Не, имаше инцидент, ја не реков дека немаше. Спречивме инцидент од поголеми размери. На основа на сите планови и проценки кои што се направени и таму не се дозволи апсолутно да има било каков инцидент. Не се дозволи. Затоа што вие знаете дека никој не може да знае во одреден момент што ќе се случува. Никој не очекуваше ни завчера дека пред собрание може да се случи тоа што се случи и да бидат повредени 47 полицајци. На прашањето за оставка не одговори директно. По неговата изјава во Центарот за обука во Идризово, стигна барање од опозицијата, Спасовски, но и Османи поради своите прогнози за меѓуетнички тензии да си поднесат оставки. Луѓето во МВР направиле пропусти бидејќи не предвиделе инциденти, а можело да има и жртви, тврди опозицијата. Во досегашните оперативни планови, секторот Мавровка, односно площадот Скендербек, е идентификуван како критична безбедносна точка. За време на вчерашниот инцидент, од причини познати на министерот, на оваа локација, каде е необходно дури и висинско обезбедување, видливи беа само тројца позорникари. Ова значи дека целосно е потфрлено во физичкото обезбедување со непредвидување на доволен број на полициски сили и соодветни материјално-технички средства. Од МВР возвратија на обвинувањата на поранешниот технички министер Чулев, кој тврдеше дека протестот е пријавен. Ниту е пријавен, ниту има организатори, ниту пак се знае рутата. А на тој начин се избегнува одговорност за оние што повикуваат на протести, за инцидентите слични на вчерашниот, но и за предизвикани кривични дела и штети. Сликата со пиштол, лидерот на опозицијата веднаш ја објави со порака дека станува збор за атентатор кој требало него да го убие. Пиштолџијата веднаш беше приведена и потоа беше утврдено дека собственик на хотел, претходната вечер оштетен од демонстрантите, но и брат на функционер од опозицијската коалиција на Мицковски, односно од Алијансата за албанците. Зашто би седел коалиционен партнер да направи таква ваш коалиционен? Реков да не ја политизираме работата. Најмалку што ни е потребно, ние денеска да ја политизираме работата. Денеска јас не зборувам со политички речник, туку со човечки. Денеска упатив порака на оваа пресконференција за обединување, да бидеме над политиката. Имате ли оперативни информации дека тој се подготвувал некого да убие? Затоа работат службите со уапсениот, се земаат изјави, се разговарат и кога ќе ги имаме сите детали во однос на овој случај ќе бидат сопштени. Мицковски тврдеше дека има и закани и по неговиот живот. Спасовски тврди, ниту има пријави, ниту оперативни сознанија. Се што сум добивал како закани изминатиот период, до пред една година сум ги пријавил таму каде што требало да ги пријавам. Дури и пратеници кои што се делат комисијата за надзор за на службите беа во инспекција да видиме дали ќе постапуваат тие, би рекол, безбедностни структури во таа насока. За жал, до денденска никој не постапува. Крена фраце. До сега немаме пријава во ниту една полициска станица дека има било какви закани. Конкретно значи дека има против Христијан Мицковски. Имаше моменти, зборувам за некој период предходно, во кој што и самиот побара да се направи проценка во делот на безбедноста, му беше доделено обезбедување, после тоа кога заврши таквата потреба нема, така да во секој момент може да пријави ако има било каква закана по живот. Меѓупартиските обвинувања за состојбата која почна со францускиот предлог, а сега се во сферата на сериозни инциденти и меѓуетнички тензии, продолжува.